invitation. Nice to meet you. Thank you for you being here. We're honored with this time. It's my pleasure. Thank you. I think we make a tradition of meeting each other on Saturday morning. Вашиот придонес, оваа организација не би била тоа што е денес. This organization would not perform the way. Добар ден на сите. Гледката од тука е прекрасна. Почитувани членови на семејството Ван дер Кнап, сопственици на Антура групацијата и членови на управниот одбор на Антура, почитуван менаџер на Антура Македонија, господин Јохан Шеле, почитуван амбасадор на Кралството Холандија во Република Македонија, мој драг пријател, господинот Волтер Пломп, почитуван градоначалник на Кочани, господин Илиевски, почитувани присутни и пред се почитувани вработени. Ова денеска е свечен ден за вас. Ова е свечен ден за Кочани, свечен ден на Тура, ама најмногу свечен ден за сите вработени во оваа позната компанија. Мене ми претставува особена чест и задоволство што денеска во мое лично име и во името на Владата на Република Македонија имам прилика да присуствувам на овој свечен чин на отварањето на новиот погон на компанијата Антура во Кочани. Посебно ми е задоволството поголемо што ова не е нова инвестиција која што прв пат дошла од Холандија во Македонија, посебно Антура, ова не е прв погон на Антура во Кочани, него ова е втор погон, што само значи и покажува дека компанијата Антура препознала дека во Република Македонија може да има партнер за развој на својот бизнис. Јас сакам да ја искористам оваа прилика да ги охрабрам Антура и сите останати компании да го препознаат потенцијалот на Република Македонија, посебно потенцијалот на владата да им помогне во нивните инвестиции. Она што можам да го кажам, а се согласувам во потполност со излагањето на амбасадорот Пломп, дека една од најважните работи за секој инвеститор е сигурноста на неговиот капитал и предвидливоста. Во таа смисла, инвестиционата поддршка која што владата ја прави за сите економски оператори во Република Македонија ја преточивме во закон. Среќен сум да кажам дека тој закон оваа недела помина на парламентот во Република Македонија и Антура ќе биде еден од првите корисници на тој закон за се што инвестирале во 2017 година, а се надевам дека ќе ги охрабри да инвестираат уште повеќе во наредните години. Јас ги знам бројките, тие беа кажани, тие се охрабрувачки. Првата инвестиција беше 6 милиона евра, ова е 9 милиона евра, вкупно работат 440 вработени, но исто така знам дека Антура има планови до 2020 година да има 700 вработени и да ги зголеми своите капацитети. Она што сакам да го кажам и да го подвлечам е дека вие во Владата на Република Македонија и посебно во мојот кабинет ќе имате само пријател кој што во тој пат ќе ви помага и ќе биде заедно со вас. За сите проблеми кои што ги имате, без разлика дали е тоа од аспект на инвестиции, од аспект на вработување или од аспект на проблеми што ги имаат вработените, ние како влада ќе се обидеме да ви бидеме само партнер во решавањето на проблемите и ќе бидеме среќни доколку има богати и добри компании во Република Македонија. Антура е компанија која се занимава со производство на почетокот на производството на цвеќе, да кажам. И тоа сме среќни што доаѓа од земја која што е по тоа најдобра во светот. Тоа е земјата Холандија. Но Холандија има и една друга историска придобивка што малце кој ја знае. Холандија е земјата каде што акционерството е измислено. И тоа прво почнало од акционерство на бродовите, многу векови наназад. Се надевам дека таквиот претприемачки дух, кој што холандскиот народ го има, и таквото ниво на технологија, кое што холандската држава го има, ќе биде пренесена во Република Македонија и ќе се преточи со поголема соработка со македонските компании, за што ние исто така предвидовме мерки за стимулации во нашиот закон. Мене ми претставува на крај само чест и задоволство да ви посакам многу успех, многу среќа во вашето работење, бидејќи во бизнисот некој пат треба и среќа, но треба и многу посветеност, многу стрпливост, многу работа и на крај ви посакувам добри финансиски резултати. Кога вие ќе ги имате, и ние како држава ќе бидеме среќни и вашите вработени ќе бидат среќни за тоа што вие тоа со нив ќе го споделите. Ви посакувам сѐ најдобро и многу успех. Благодарам. Ви благодариме, господине Ангјушев. Thank you. Thank you. Yeah, but what we do in the same, our company is also the same. So then we start multiplying. So we have two types of, here we can see the plants. Fertilizer and some stalling agents, so the plants don't fall off. And then we have 34 people, workers, and then two people who manage. Please call me directly on mobile and send me a message and I will. This is what we can do, because this is easily to be produced here. Koffers over there, we put them in export boxes, and then they are stored ready for export. The plant needs to be 100% healthy. And that's how we start. Same like the young plant. How many plants are in here? This is I think 20. About 20. It's a combination.